Изборите ги набљудуваат 7585 домашни набљудувачи, 667 странски набљудувачи и 75 странски новинари. Според податоците на Државната изборна комисија за изборите се акредитирани и 354 преведувачи. Државната изборна комисија во текот на изборниот ден преку 3 пресконференции во 11, 14 и 18 часот ќе информира за озивот на гласачите и за текот на изборите. Пред Државната изборна комисија е колешката Ивана Стојановска. Ивана, за излезноста рано е да се зборува, дали сите гласачки места се отворени на време? Да, така, Александар, ти благодарам. Пред да кажеме околу тоа дали гласањето тече во најдобар ред, само да подсетиме дека вчера гласа затворениците, болните и изнемоштени лица, како и диаспората, додека денес гласаат сите останати граѓани на Република Македонија. Околу тоа дали се почнало најдобро и дали гласањето се одвива во најдобар ред, разговараме со портпаролката на Државната изборна комисија Љупка Гугучевска. Љупка, добро утро, добро ни дојде пред се во вестите на Канал 5. Веќе 2 часа граѓаните гласаат. Кажете ми дали гласањето се одвива во најдобар ред, односно дали сите избирачки места се отворени на време. Добро утро до вас и до сите ваши гледачи. Државната изборна комисија од утринава оствари контакт со сите општински изборни комисии, од каде што добивме информација дека сите гласачки места се отворени во 7 часот и нема никакви проблеми и пречки при гласањето досега. Вчера, како што споменавме, гласаа диаспората, затворениците, болните и изнемоштени лица. Како помина гласањето во текот на вчерашниот ден? Гласањето, да, вчера се одвиваше во диаспората, надвор од земјава, овде во затворите, како и во домовите на лицата кои како болни и немокни се пријавија за гласање до општинските изборни комисии. И вчерашниот ден беше релативно мирен, помина во најдобар ред. Се појавија некои информации за гласачи кои што во затворите ги немало во избирачкиот список, меѓутоа овде сакам да потенцирам дека во избирачкиот список се запишани сите гласачи кои што се полнолетни, сите државјани на Република Македонија кои што се полнолетни, се со деловна способност, имаат живеалиште на Република Македонија, во Република Македонија и на денот на изборите имале важечки личен документ со важност до денешниот ден. Значи, на денот на распишување на изборите имале важечки документ со важност на 11 декември. Запишани се и останатите граѓани кои во меѓувреме извадиле личен документ, а за време трењето на јавниот увид се пријавиле до Државната изборна комисија и се запишани во избирачкиот список. Така, и уште една информација за крај за сите оние граѓани кои што ќе најдат евентуално на некоја пречка или некаков проблем во текот на гласањето, каде можат да се обратат за да го остварат своето избирачко право? Така, сите граѓани на кои има повредено личното избирачко право во текот на денов, може да поднесат приговор до Државната изборна комисија. Државната изборна комисија ќе ги разгледа сите приговори, должна е по сите да донесе одлука во рокот 4 часа од моментот на нивно поднесување. Така што доколку некој се соочи со повреда на личното избирачко право, нека се обрати до Државната изборна комисија. Господја Гугучевска, ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5. Студио, како што можевме да слушнеме, гласањето на територијата на цела Република Македонија се одвива во најдобар можен ред. Се надеваме дека така ќе остане се до 19 часот до затварањето на сите избирачки гласачки места. Инаку, како што спомена и ти, првата пресконференција овде во Државната изборна комисија е закажана за во 11 часот, па со подетални информации ќе се вклучиме во следното информативно издание.